Македонска каменица и Делчево со пригодни програми во одбележување на Денот на браќата Светите Кирил и Методиј. Македонска каменица чествувањето го спроведува низ културната манифестација Мајски мозаик. Годинава подготвивме богата програма. Театарската представа „Каменица нека остане меѓу нас“ во режија на нашата сограѓанка Тара Димитровска Стаменковска. Настапи на Дамјан Стоименовски, Марко Логаут, Филип Александровски и групата Next Time, како и учество на културни, уметнички друштва и локални содржини. Очекуваме две прекрасни мајски вечери и веруваме дека ова ќе прерасне во нова убава традиција за нашиот град, изјави градоначалничката на Македонска каменица Соња Стаменкова. Одбележување организира и Општина Делчево. Оваа манифестација започнува од денес, петок, во 19 часот во Свечена академија по повод 24 мај, денот на Свети Кирил и Методиј. Потоа имаме неколку говори од страна на претседателот на Совет, градоначалникот и нашиот епископ господин Марко, кој што е епископ на Делчевско-Каменичката епархија, како и доделување на признанија за хуманост. Потоа следува промоција на книга на Свети Кирил и Методиј и секако тоа што е најсвечениот дел е во 20 часот во Спомен домот Асном имаме концерт на црковно-византиско пеење во изведба на хорот Света Златна Мегленска од Скопје. Утре во сабота истата манифестација продолжува во 15 часот со вечерна богослужба во крстилницата на Свети Наум Охридски. Потоа имаме литија од црквата Свети Кирил и Методиј до параклисот на Свети Климент Охридски, кој што е исто така во Делчево, и веќе во недела во 8:15 имаме Света Божествена литургија во крстилницата на Свети Наум Охридски при Соборната црква Свети Кирил и Методиј овде во центарот на Делчево. Тоа е за програмата и чествувањето на повод 24 мај, денот на нашите словенски посетители Свети Кирил и Методиј.